Ništa. A bre, ona tvoja, na, kako što gledam, će go zameni Đajića. Po dobro, kje vidi da je od meni majka si, se skina ženat od работа. Допладне во фабриката, а попладне дома, раскрева, готви, пере. Златице! Слушаш, Златице! Ајде, море, прлај карта, не току викај. Ајде, ајде, работи, работи. Знаеш, жената е сама дома. Капнат од работа. Ја шалам, брат, што? Не, не. Да си ги избришеш солзите што ги лееш од жал за жена ти. Доста со тие трикови. Доста со тие трикови. Thank you.
се гледа дека е некој шефчија, може и директор. Два месеца има како се досегрија со жена му и никому не вели ни А, ни Б. Па се крева на големо. Мисли секој миг ќе пукне како балон. Еди го, како некој мисирије. Ајде ли. Што води војна со децата? Може да паркирајде на некој друго место. А тој се тука па тука. Мутрите ги сведнаа главите како избркани. Е, дај да делам, ајде. Ајде, ајде, четко, дели, четко. Сечи. Не знам што да му правиме. Заборавил дека и тој некогаш бил дете. А уште, па и жално не гледа. Па може би и не му нешто му тежи? Може би и човекот има некоја мака која ние не знаеме? Му тежа стриповите што ги носи. Еле би се нурнал во толку стрипови и со денови не би из него напрел. Ајде, да е ова нека обична полјанка. Може и креветот да го паркира тука. Да. Му го гледа дека ова не игралиште. Да, наше игралиште, овде играме фудбал. Е, видете, баба Миля, че пак има проблеми с седењето на влизата. Ајде, баба! Ајде, баба! Ајде, баба! Ајде! Готов мора да јаде. Еј! Футболери, млади надежи! Кај ви е бре денеска тренерот? Тој работи во втората смена. Аха! Затоа секој ве кошка! Ај, остај ги, децата, остај ги, ајде. Ајде, станувајте си оди. Либу, чилиба. Хокус, покус, препарандус. Абракадабра! Сега стопати ни го прави ова и доста е. Само уште еднаш ако го паркира автомобилот овде, ќе му вратам со нешто, а знаете. И па вие машките какви сте. Заедно за две веднаш вратка. Па затоа има војни во светот? Абе, аз мислам ќе му здодева, бе. Тој мора да престане. Тој нема да престане. Туку да земам јас еден камен, па во прозорецот. Не прави го тоа ако сакаш да не изгубиш како другари. На Џоре па само за војна кажи му. Таков е и кога игра фудбал. Секогаш само да те клоцне, да те турне. Фудбалот да е машка игра, ако не ти се допаѓа. Оди запиши се во балетската секција. Тралала, тралала. Дрн, дрн, јарење. Еј, дечки, имам идеја. Предлагам да го изравниме дворот на другиот крај. А може би има и багер, а? Имаш багерче? Имаш багер? Само предложив. Е тоа, тоа што немаш. Види колка ви купишта земја има таму. Не може, не може. Во цели ритчиња. Чилиба. Хокус, покус, препарандус. Абракадабра!
živa da ne su. Izvinite, prosto. Koje ti dojde tatku i ki mu kažem. Ništa. Što treba da mi se plati? Ma neka rajte go, deteta da molam, ništa. Lele, što napravite? Ništa ne. Namjesto da mu gister ga ušite, to je mu prosti. Nema mnogo takvi čičkovce od zgradava. Što? I nata mu tvrdam deka je to i loš čovjek. Samo se preprava. Da. Ave, džore, be. Brzaj koga ja vodiš topkata. Razmisli pet da kažeš nešto. To ti je moj son. Drugar trener, denes bez publika i televizijski prenos, a? A što ako dojde onaj sa automobilot? Ako dojde, ke mu gi tupnem gumite. Zdravo, zdravo, zdravo! Opa! Ajde. Bre, im došol trenerot. Si se zabrao su deca, ej! Sam se zabrao, ben, pa što? Децата се најдобрите луѓе. Тоа не ти текнало додека ги чешлеш масласаните карти, а? Поде, поде, мамо, ајде, мамо. Мамо, ајде, дај. Полека, другар, полека. Па полека вчера, полека денес. Претер! Чекайте првин да ви објасни. Објасни вчера, објасни денес. Претер! Ако ви дошто кулата, која ме паркирате овде? Зошто? Та е долга и широка. Е, ако е долга и широка, ти паркирај се овде, среде стадион. Не, другар, не мислам на колата, мислам на причината. Абе, кога ни играме и вас ве нема. А што се поделиме на две гочиња, ви е трап во средината? Да, точно. Колку ладнокрвно го вели тоа точно? Слушайте, ве предупредувам дека ќе ви ги дупнам сите четири гуми. Ај, резервна. Не. Тоа да, колку да се знае дека и јас имам нерви. Не. Еве ви ја колата, правете... И вие сте во право, и јас сум во право. Јас. Тројка. Пиши. Да ја дупнам една гума. Не. А половина гума, еве, вака со едно клинче, само... Не. По-добро ќе биде да се ја дупнеш гумата од патиката, јас мислам. Да, тоа е по-добро. Одлична идеја! Ова лутина мора некаде да излезе. Дели, ајде, дели. Дели, бе. Слушай ти, тренеру. Уште еднаш, ако ви летне топката наваму, да знаеш, ќе ви се препаркираме среде стадионот. Ајде, сон, ајде, ќе се разбереме. Што не може да се каже за оној намќор. Ајде. Ајде, дели.
Na čovjekov. Nešto naglo se podmladil. Se kaje. Ete što? Griža na sovesta. Se dobližuva na deca da se da će njih moli za proška. Ajde, frle. Ve molam, igrajte sa mnom. I to pod mojte prozorci. Pejte, smejte se, vikajte. Ej, čovjeku, da ne sakaš, pak da ne izbrkaš. Ne, ne, ne. Sakam da mi se pridružim. Dođete site s ome. I ti, Ververica. Još nisam nikakva Ververička. Ja sam Zlatica. Ne znam, no Danko takav je vika. Danko? Danko. A kako me vika mene, to je Danko. Tebe te vika dobriot duh. Danko. Nema takvog Danko. Ima. Ima, samo тој не може да ви се придружи во играта. Сега не може. Дојдете сите во нашиот стан и ќе разберете зошто. Ајде. Селиме овде, јас незгодно паднав и ете, ја скрчив ногата. Не се, сега да морам извесно време да мирува. Замислете, тој да мирува. Тој што порано весь ден играше, од два и за ручек го прибиравме. Но јас сега не знаеш што ви правил тато. Честен збор. Не, ништо не правеше. Како не правеше? Само го паркираше автомобилот среде вашето иградиште. Сметав дека ако помалку ја слуша вашата врева, помалку ќе биде тажа. Точно. Но јас ве познавам сите. Ве гледав како играте фудбал. Најав и за едните и за другите. Како? Како си не гледаш? Со помош на ово гледало. Мој изум, мој. Знаете, нешто како перископ. Ќе го вперам кон прозорецот, се разбира под агол и ја гледам полјанката како на дланка. Навистина, одлично. Одлично. Ајде, дечиња. Ајде да се послужите малку. Повелете. Ајде, послужете се. Послужете се сите. Ако не земете, ќе сметам дека се уште ми се лутите. Не, не се лутиме повеќе. Ајде на другарчето таму. Повели. Па, знаете, што моздравам, веднаш ќе ви се придружам во играта. Во старата улица Бево го гетер. Одлично. Еве, јас ќе испишам таа моја желба на гипсот. А јас ќе ти нацртам нешто. Тошенце, што има ново во дворот? Тошо, што има? Еве го нашиот тренер. Дојна го седи Бојан Милевче. А внучето како и обично не сака да јаде. Тоа внучето. Ако не сакаш ти, ќе го дадам чоколадово на чичкото. Не, на вистина ти велам. Ап, чиче, ап. Па ти на вистина ап.